Од вчера попладне околу 900 рудари од Добрево и Тораница повторно штрајкуваат. Причина за последниот работен прекин е неисплатената плата за јануари и крајно лошите односи на релација рудари непосредно раководство. Ова значи дека последните неколку месеци рударите наводно често и неосновано биле парично казнувани, а некои дури останале и без работа, велат истите извори. Сето ова заедно со доцнењето на последната плата го истенчило трпението на рударите, кои се категорични дека вака не може да продолжи. Иако се работи за 900 рудари, речиси е невозможно меѓу нив да се најде соговорник кој проблематичната ситуација ќе ја коментира јавно. Дури за нас недостапен беше и нивниот синдикален лидер. Од Индо Минерали, фирмата која е концесионер на двата рудника, и денес немаше соговорник, исто како и од локалната самоуправа Пробиштип, од каде се најголемиот број рудари, но и таа на чија сметка секој месец стигнуваат пари за отстапената концесија. За неполна година, ова е втор штрајк во Индо Минерали, откако беа поплавени јамите, а ископот на руда беше во прекин два месеци. Освен штрајкови, Индо Минерали за цело време од работењето го следат и рударски несреќи, кои за среќа човечки животи не однесоа, но тешки телесни повреди имаше повеќе. Како овој пат ќе заврши несаканата ситуација е неизвесно, но впечаток е дека во овие два рудници проблеми има повеќе од вообичаено.